да кажеме дека независно од владата на Заев, за македонците во целиот свет, македонската црвена линија е името на државата. Бевме, сме и ќе бидеме Македонија и македонци. Името на државата е идентитетот на нацијата. Промената на името на државата значи трајна промена на името на македонскиот народ и името, идентитетот на македонската нација. Сакаме да ги подсетиме владата и опозицијата дека името на државата е затворено со референдумот од 8 септември 1991 година, кога македонскиот народ и државјаните на Македонија во апсолутно мнозинство гласа, цитирам, за суверена и самостојна држава Македонија, завршен цитат, без додавки и без придавки. Одлуката на референдумот е задолжителна за сите. Македонија не е само географија. За нас македонците, Македонија е етнологија. Името на државата е името на македонскиот народ. Името на македонскиот народ е име на државата Македонија. Бараме безусловен крај на разговорите за разликата за државното име Македонија со владата во Атина. Предлагаме македонско-грчко помирување и договор за траен мир и добрососедство меѓу Македонија и Грција. Простуваме, но не забораваме. Бараме извинување и репарации. Бараме враќање на државјанствата, граѓанските, имотните и наследните права на насилно протераните македонци од Егејскиот дел на Македонија. Од Првата и Втората Балканска војна, од Првата светска војна, од Втората светска војна и граѓанската војна во Грција. Бараме... Бараме владата во Атина да стави крај на расистичката забрана македонци од републиката да немаат право на влез во Република Грција. Бараме Министерството за надворешни работи на Македонија да примени реципроситетни мерки кон Република Грција. Ние, македонците, отфрламе членство во Европската Унија и НАТО поради антимакедонизмот на Грција и Бугарија, грчкиот и бугарскиот геноцид врз македонскиот народ, нацифашистичкото барање на Грција за промена на името на државата Македонија и нацифашистичкото барање на Бугарија за промена на јазикот, културата и историјата на македонскиот народ, како вредност за солидарност на Брисел и Страсбург со Атина и Софија. Европската Унија и НАТО Алијансата не се достојни за промена на името на државата и идентитетот на нацијата.